Предлог програмата за изградба и реконструкција на речното корито на Кочанска река во општина Кочани за 2021 година ќе се реализира со искористување на планираните средства за финансирање и тоа од грантот на МС ИПА 2 во износ од 10 615 000 денари и од сопствени средства на општината во висина од 4 милиони денари или вкупно 14 615 000 денари. Реализацијата на проектот предвидува регулација на коритото на Кочанска река во должина од околу 450 метри на потокот од последниот сообраќаен мост што ги поврзува улиците Гоце Делчев и Борис Трајковски на север до местноста Бавчалук. Планирано е да се изработи поголемо корито во широчина од 12 до 15 метри, а во него помало широко 3 метри кое што ќе ја прифаќа водата. Според можностите на теренот ќе се гради кеј од масивни бетонски ѕидови со висина од 2 до 3 метри, бетонски скали и каскадни решенија на одредени делови. Надвор од главното корито на десниот брег од реката ќе се гради патека со широчина од 3 метри, од кои 2 метри се наменети за пешаци, а останатиот дел е предвиден за зелен појас. По целата должина на регулираното речно корито, од двете страни ќе се постават канделабри, клупи и метални корпи за отпадоци. Со реализацијата на овој проект ќе се подобри и пропусната способност на речното корито, кое ќе се ослободи од обраснатата вегетација и импровизирани објекти.